Женидба е театарска претстава, базирана на текстот, истоимениот текст на Гоголь, Женидба, во режија на Кренаре Невзати, а драматургијата ја правеше Викторија Рангелова, играме ние ансамблот на Турски театар. Она што накратко може да се каже за оваа претстава е дека е доста динамична. Сите знаеме дека Кренаре Невзати е извонреден кореограф. Успеа да направи одлични сцени со кореографија, но и драмски сцени, така што е една кореодрама, би рекла. И е една жива, динамична претстава, која што е, ми се чини, многу соодветна за особено младата публика, која што сѐ уште ја мачат прашањата дали да се венчаат или не. Затоа и тоа е насловот, Женидба. Да се венчаш или не, прашање е сега. Така што токму таа и тематика ја разработува. Нема конкретни ликови во претставата, сѐ се тоа млади луѓе кои што ги засегаат овие прашања и пробуваат низ различни начини, меѓусебни односи, машко-женски односи, да си ги најдат одговорите на оваа тема. Сето тоа е некако успешно сработено преку доста сценски движења. Текстот е сведен на минимум, главно е текстот на Гоголь, но тука има и свој допринос Викторија Рангелова. Така што е една жива, игрива претстава која што трае час и неколку минути, поминува вака и е доста привлечна, особено за младата публика, која што ја очекуваме во голем број во Турскиот театар.